Во студиото 83 не чека Мартин 99 со неговиот гостин. Добар ден, почитувани гледачи. Наш денешен гостин е професор Татјана Каракамишева. Професорке, председателот Иванов почна консултации со институции и партии околу изборот на нов мандатар. Се сретна со првиот човек на Уставниот суд. На што вам ви наликува ова? Ѓорги Иванов требал да биде, ја викам, стилска визитарка. Добро, еве штом нема потреба од консултации, зашто тој веднаш не му го даде мандатот на Зоран Заев? Тука и Ѓорги Иванов не можеше ништо да направи. Ке му беа врзани рацете. Вие сте поборник на ставот дека мандатот пак треба да го добие ВМРО. Кому Иванов сега би требало да му го додели? Да беше коректен, политички, но и правно коректен, требаше мандатот за состав на влада повторно да му го даде на господинот Лјупчо Георгиевски и да тој се обиде во рамките на законските, односно уставните рокови да состави влада. Но се чини дека тој не може да успее. Еве Ахмети до имаат стари и нерасчистени сметки со Георгиевски, колку што ја знам. Она што вчера го слушнавме од господинот Али Ахмети, имам чувство дека човекот е прилично сериозен кога се работи за принципите и за почитување на тие принципи во реалност, во пракса. Значи не бива. Никаква коалиција со ВМРО ДПМН не доаѓа во предвид. Значи тоа беше изјава на господинот Али Ахмети, не затоа што тој така сака, туку затоа што тоа е така. И тоа пак не води до Заев. Дали тој треба да го добие мандатот? Ѓорги Иванов треба да го додели мандатот за состав на влада на некој друг, еве конкретно на Заев, затоа што цело време се врти приказната дека Заев е тој што требал да го добие мандатот. Така? Ова е сепак сериозна промена на вашите ставови. Не стравувате дека ќе бидете нападнати од провамаровските медиуми? Тоа се луѓе кои мора да одработат за парите што ги зеле. И толку, нема што тука. Тоа значи дека останувате на ставот дека Заев треба да го добие мандатот. Нема друго. Нема друго. Нема трето, што би рекле србите. Какво ви е чувството? Ќе успее ли Заев? Како што он вели, 99 пати да премериш, 100-тиот пат да пресечеш. Тоа се негови зборови. Така што има некој позитивен филинг дека најверојатно нова влада ќе имаме. Ви благодарам за гостувањето. Ти благодарам и тебе за поканата и секогаш сум тука кога ќе ме поканиш.